Почитувани, искрено сакаме да им се заблагодариме на прилепчани и за овогодинешната поддршка на Билофест. Како и секогаш, се покажаа како одлични домаќини и честити луѓе, кои знаат да се справат и носат со манифестации во најмала рака од балкански размер. Се покажа дека манифестацијата која беше отпочната и иницирана во време кога СДСМ стоеше на чело на градот, е еден успешен проект кој носи огромен бенефит и економска полза за општината, проект кој премина во символ и традиција за градот. Во иднина, сите оние работи кои граѓаните ги поддржуваат од аспект на целосна организација на фестивалот, ќе останат, а нивните забелешки ќе бидат разгледани и имплементирани, сѐ со цел да имаме уште поубава и поквалитетна манифестација. Оваа јубилејна, 10-годишна по ред организација на Пивофест, всушност ја потврдува оправданоста на еден ваков настан. Од аспект на илјадниците посетители и многуте тони потрошени и конзумирани пиво и скара. Според тоа, точни се бројките за големиот промет на угостителите, дуќанџиите, хотелиерите во градот. Но исто така голема добивка има и општината. Според она што официјално имавме прилика да чуеме од организаторот, само од паркинг услуги општината инкасирала повеќе од 5 милиони денари. На што ќе се потрошат милионските суми кои општината ги собра за Пивофестот? Еве еден наш предлог. Со милионскиот приход од овогодинешниот Пивофест, општината да ги плати извршните решенија за комунални долгови на социјалните случаи во градот. Ви благодарам.